Пала Даре за прекрасната најава. Здраво на сите, јас сум Данаил, дипломиран софтверски инженер, моментално вработен како фулстек девелопер во Кинен-карта, како што кажа Дарко, уште една недела Мелон и после официјално Кинен-карта. Како што веќе знаете, тоа сте најавено, денес сме тука да позбориме нешто повеќе за React Server Components или серверски компоненти и начинот на кој што тие го подобруваат рендерирањето на сервер. Во следниве слайдови од презентацијата ќе позборуваме повеќе за серверските компоненти, што се тие, начинот на кој што се користат, нивните предности, недостатоци, како се рендерираат, исто ќе спомнеме за стратегиите на серверско рендерирање, серверските акции. Презентацијата ќе заокружиме со демо, кое што го спремив за денес и на крај, традиционално во духот на Beer.js, ќе се одјавиме со Q&A sessions, каде што ќе може да прашате некој, да поставите некои прашања, а јас ќе пробам да ви ги одговорам. Што се серверските компоненти? React серверските компоненти се нов, прилично моќен додаток во React екосистемот, кој што го креваат самиот концепт на сервер-сайт рендеринг на малку повисоко ниво. За разлика од традиционалните React клиентски компоненти кои што се рендерираат на клиент-сайт, серверските компоненти се дизајнирани за да бидат фечнати од серверот по потреба или on demand. Оваа асинхрона природа ни дозволува да рендерираме делови од UI-то селективно и да ги доставиме по потреба. Ова ни овозможува, они нуди бројни можности за оптимизирање на перформансот, за намалување на оптеретувањето на серверот, бидејќи дел од компонентите што ни се клиентски ги префрлуваме на сервер, и зголемено генерално корисничко искуство на модерните веб апликации кои што сите се стремиме да го постигнеме. Би сакал да позборуваме за бенефитите кои што ги има од рендерирањето на компонентите на сервер. Има многу бенефити, јас ќе спомнам само неколку. Прва која што би сакал да ја спомнам е data fetching. Значи, серверските компоненти ни нудат можности да ја префрлиме логиката за рендерирање на сервер поблиску до изворот на датата, т.е. датабазата, да бидат на ист левел. Ова може значително да го подобри перформансот, бидејќи перформансот и времето потребно за data fetching, како и бројот на реквести кои што клиентот треба да го направи. Бидејќи наместо да го реквестот да патува од клиентот до серверот, веќе се наоѓа на сервер, на серверот и датабазата се наоѓа и комуникацијата е многу кратка, патот кој што треба да го изводи е многу помал. На графиков прикажан на екранот може да видиме споредба на клиентска компонента и серверска компонента. Конкретниот пример е со блок каде што јузерот може да постира коментар и потоа да ги види останатите коментари, нешто што е често во денешницата. Значи, за јузерот да го изводи патот до постирање на коментар, прво треба да направи интеракција со UI делот на веб страната, кој што е задолжен за постирање на коментар, потоа, нели, по сабмитирање на одредена форма или кој да е начин на кој што јузерот го постира коментарот, ќе треба да се повика одредена си компонента, која што ја содржи логиката за постирање на коментарот, т.е. го содржи пост реквестот кој треба да се направи, и тука завршува клиент-сайт делот. Се префрлуваме на сервер-сайт, каде што пост-реквестот комуницира со API-то, задолжена на запишување на коментарот во датабазата. Коментарот влегува во датабазата и потоа, кога ќе има потреба јузерот, ќе се повика. Во серверските компоненти, еден леер од ова кратиме. Значи, јузерот воспоставува интеракција со делот од компонентата, со UI делот од страната кој што е задолжен за постирање на коментарот. Потоа, преку серверска акција, за серверски акции ќе збориме поопширно во текот на презентацијата, преку серверска акција ја повикува компонентата, серверската компонента која што е задолжена, т.е. ја содржи логиката за постирање на коментарот, која што веќе ни се наоѓа на серверот. И компонентата директно запишува во датабазата и со тоа може да видите дека еден целосен леер намалуваме.
Благодарение на серверските акции, юзерот може да направи интеракција со UIDL-от од страната пред целосниот JavaScript, пред целосната JavaScript логика да биде лоадирана. Втората предност е безбедноста. Значи, со серверските компоненти, сензитивните податоци и логика од типот на API keys, токени и слично, се префрлуваат на серверот, каде што се побезбедни и ризикот од тие да бидат изложени на клиентот е минимален, многу помал, за разлика од моменталниот пристап, каде што му ги сервираме директно на јузерот. Следно е кеширањето. Со тоа што рендерираме на сервер, резултатот може да се кешира и повторно да се искористи за следните реквести на јузерот. Со тоа се подобрува перформансот и се намалува обемот на рендерирање и на data fetching при секој реквест, затоа што резултатот се кешира, потоа доколку нема никакви промени во дата базата, јузерот го воспоставува и пробува да го фечне и само му го враќа веќе кешираниот резултат, наместо да прави нов реквест до базата и да покренува еден куп други скапи операции. Големите депенденција, што предходно имале голем удел во JavaScript делот во логиката на апликацијата, сега може да ги префрлиме на сервер. Значи, не сите, пак на нас останува да одлучиме кои компоненти ќе ги направиме серверски, кои ќе бидат клиентски. Поентата со серверски компоненти не е сега цела апликација да ја качиме на сервер, да го ослободиме клиентот, ништо да не се лоадира, туку сами да процениме што ни е потребно да префрлиме на сервера, што да остане на клиент. Затоа, генерална пракса, препорачана пракса, е депенденцијата што имаат најголем удел во бандл сајзот, да ги префрлиме на сервер, а со тоа многу голем бенефит ќе видат јузерите што имаат послаби девајси или поспори интернет конекција, кои што ќе осета значителна разлика во лоадирањето на страната. Бидејќи клиентот нема да треба да далноадира, да парсира и екзекутира JavaScript. Ќе биде малку растеретен во тоа поле. На серверот исто така можеме да генерираме HTML, што ќе им дозволи на јузерите да ја отворат страната и да видат превју од страната пред да биде целосно вчитана и изрендерирана апликацијата. Ова е само за initial page load, значи за после од кога ќе воспостави јузерот интеракција, нема да можеме ова правило да го примениме. Search engine optimization и social network shareability. Истиот овој HTML файл што го спомнавме во initial page load може да биде искористен од страна на search engine ботови, како што се Google ботот и веб кролери генерално, за да им помогне при индексирање на нашата страна. Исто така и од social network ботовите за генерирање на social card thumbnails за релевантната страна на социјалната мрежа. Линкот што го пастирате на Slack и што се појавува као thumbnailче се генерира од social network ботовите. А со тоа, нели, нашата страна добива повисок ренкинг, бидејќи подостапни се тие информации, нема да треба да лута низ целата апликација за да ги добие. Посладките, да ги кажам, и нови предности е стриминг, каде што лоудот за рендерирање може да биде поделен на парчиња или чанкс и да му се стрима на клиентот како што се компилираат. Со тоа клиентот нема да мора да чека целиот JavaScript да биде извршен за да гледа делови од страната, туку постепено како што се компилираат му се префрлуваат на јузерот. И нормално, како и се останато, покрај предности и React Server Components имаат свои ограничувања, да ги кажам, не недостатоци. Бидејќи целиот код на серверските компоненти мора да биде сериализиран, тоа значи дека серверските компоненти не можат да користат life cycle хукови, како што се useState, useReducer и useEffect. Исто така, нема да може да користат browser web APIs, како што се local storage, session storage, Bluetooth API, WebUSB API и многу други, да не ги набројувам. Меѓутоа, поентата е, нели, каде што имаме потреба да ги користиме овие работи, да направиме клиентска компонента, да не ги правиме серверски. Серверските компоненти ни овозможуваат да создаваме UI, кој ќе може да биде рендериран и опционално кеширан на серверот. Рендеринг лоудот е дополнително поделен по раут сегменти,
со цел да ни овозможи стриминг и парцијално рендерирање. И според тоа можеме да кажеме дека постојат три стратегии на серверско рендерирање. Првите две претпоставувам веќе сите што работеле со SSR ги знаат, тоа се статичко рендерирање и динамичко рендерирање, и третата која е новитет е стриминг. Со статичкото рендерирање рутите се рендерираат на build time или во позадина веднаш по ревалидација на датата. Потоа резултатот е кеширан и е спремен да биде пушнат на CDN. Оптимизацијата ни дозволува да го споделиме резултатот помеѓу юзери и сервер реквести. И конкретнава стратегија е корисна во случај кога рутата содржи податоци што не се персонализирани со юзерот и можат да бидат дознаени на build time, како што се статичен блог пост или product page. Втората стратегија е динамичко рендерирање, каде што рутите се рендерираат за секој юзер на request time. Оваа стратегија конкретно е корисна кога рутата содржи дата која што е персонализирана или содржи информации што можат да бидат дознаени само на request time, информации од типот на cookies, search params од URL-от и слично. И третата стратегија што преска ја најавивме е стриминг. Овде рутите се рендерираат на серверот, исто така на request time. Лоудот е поделен на парчиња или chunks и се стрима на клиентот како што стануваат подготвени. На примерот на сликата, сега стварно не знам кој се гледа, имаме споредба помеѓу секвенционално и паралелно рендерирање. Имаме за пример дадено три компоненти. Во секвенционното рендерирање секоја компонента мора да ја чека претходната да се изврши за да може да стапи на акција, додека пак во паралелното рендерирање се доделуваат три чанкс или парчиња, каде што јузерот може да биде први од страната и потоа во дополнително секвенционо рендерирање се додава остатокот од логиката во тие компоненти и со тоа компонентите стануваат интерактивни. Да, тоа е за стриминг. Потоа за начинот на кој што серверските компоненти се рендерираат. Значи, на серверот се користат API-сот од React за да се оркестрира целото рендерирање. Лоудот потоа е поделен на парчиња или чанкс, како што спомнавме предходно, и секој од нив се рендерира во два чекори. Во првиот чекор, серверските компоненти се рендерираат во посебен формат воведен од React, кој што е наречен payload. Payload е компактен бинарен приказ на дрвото од серверски компоненти, што го содржи рендерираниот резултат од серверските компоненти, а на местото на клиентските компоненти користи placeholder-и. Потоа, payload-от и JavaScript-от и JavaScript инструкциите од клиентските компоненти се користат за да се рендерира HTML-от на серверот. Потоа на client-side, HTML-от се користи за веднаш да се прикаже брз, но не интерактивен превју на рутата. Ова е само за initial page load. Во вториот чекор, payload-от се користи за да се спојат дрвата од клиентските и од серверските компоненти и да се активира домот. И во третиот чекор, JavaScript инструкциите се користат за да се хидрираат клиентските компоненти и со тоа апликацијата ни станува интерактивна. И конечно стигнавме до серверски акции, што ги најавивме преска во графикот, ако ви текнува, кој што се новитет со серверските компоненти. Значи, во контекст на React серверските компоненти, серверски акции се функции кои што може да бидат дефинирани во серверска компонента, која потоа можеме да ја препраќаме помеѓу клиент и сервер. Кога јузерот прави интеракција на апликацијата на клиент сайт, може да директно да повика одреден сервер action, кој што потоа ќе бидат извршени на сервер сайт. Значи, гледате го ова како алтернатива за API request. Овој пристап овозможува безгрижно remote procedure call искуство помеѓу клиентот и серверот. Значи, како што спомнавме, наместо да креираме посебна API рута за комуникација со серверот, можеме директно да креираме серверска акција која што ќе ја повикаме во клиентската компонента и ќе воспоставиме комуникација со серверот. Серверските акции можеме да ги активираме со додавање на експерименталниот флаг Server Actions True, што е прикажан на екранот, се надевам. Потоа серверските акции можеме да ги дефинираме на два начини. Првиот начин е
во самата компонента каде што сакаме да ги користиме. И вториот начин е во, можеме да ги дефинираме во посебна компонента, од која што можеме да ги експортираме и потоа да ги импортираме каде што имаме потреба. Исто така овој начин е подобар за reusability цели, затоа што во истата компонента каде што ги дефинираме, може да дефинираме неколку и потоа само да си ги експортираме и да ги импортираме каде што имаме потреба. За да креираме серверска акција, потребно е да дефинираме асинхрона функција, како што е прикажано на примерот, во која што треба да го хардкодираме флагот useServer. Така, компајлерот ќе знае дека таа функција ќе биде извршена само на серверот. На клиентската компонента пак, треба да креираме серверска акција во посебен файл, која исто така ќе го содржи флагот useServer, и потоа треба да ја импортираме во клиентската компонента каде што сакаме да ја користиме. Со серверските акции можеме да го мјутираме кешот и да го апдетираме реактрито во еден раунд-трип до серверот. Поконкретно, серверски акции се претежно дизајнирани да хендлат таскови од типот на апдети во датабазата, form submissions и слично. Следно ни е демото што го припремив за денешната презентација. Само да стигнеме до него. А, еве го. Демо е прилично едноставно, чисто за да покажеме пример за користење на серверски компоненти за луѓето што немаат сретното. Да, не се гледа. Ајде да пробаме. Океј сега. Се гледа позади? Уште едно? Че да не направиме оверлоуд со уште едно. Добре. Уште едно? Примеров на екранот што го гледате е едноставна серверска компонента, наречена Page, чија што функција е да направи fetch на локален API endpoint, крстен random poke, кој што прави fetching на API за покемони и секој пат прави fetching на random покемон. Од 1010 покемони одбира random и го рендерира на екранот. Потоа во компонентата тој покемон го класифицираме како најдобриот на сите времења, неговото име е изрендерирано и сликата. Можеме да го видиме ова сега во браузерот. Добро, ако може аплоз за Пикачу, што се избори помеѓу 1010 покемони за прво место. Мене ми омилен, предпоставувам и на вас. И сега поентата е на секој рефреш на страната, ќе треба да ја повикаме нели серверската компонента која што ќе направи fetching на локалниот API endpoint, кој што треба да ни даде нов покемон нели од 2010-те да ни изрендерира нов. Како што можете да видите, страната ја рефрешираме, но истиот покемон се стои и покрај тоа што имаме направено нели логика за да ни дава различен покемон секој пат. Дали некој од вас знае зашто не ни се менува покемонот? Добро, знаете сите. Затоа што, како што спомнавме предходно, во серверските компоненти, резултатот од фечираниот резултат по дефолт е кеширан. Ова го направија неодамна нели од React, го печнаа фечот, одлука што искрира многу остри реакции во JS community-то, али они се виделе дека general practice е да се кешира резултатот. Е сега, ликови што сакаат да презентираат покемони на презентација, ќе треба да ставаат кеш на устор. И сега, откога ќе му кажеме дека не сакаме да се кешира, ќе видиме дека на секој рефреш ќе ни дава нов покемон. Да видиме што се случува во network tab-от. Во Network Tab-от можеме да видиме дека немаме ништо, бидејќи немаме ништо на client side. Се извршува на server side.
Исто така направив уште една компонента која што е the lamest Pokemon of all time или најтапа Покемонот. Ова е се рандом, значи првичната идеја ми беше да ставам кучиња со Dogo API-то, ама многу сакам кучиња и не можам да гледам кој ќе биде прогласен за најтапа, може моето ќе биде. Втората опција беше фудбалски клубови, ама не сакав да ризикувам флаши да почнат да летаат на сцена. Па викам, ај покемони, најмалку засегнати и увредени ќе има. Да. Сега ако кликнеме на See the latest, the lamest Pokemon, пак него да ја Пикачу, што му аплодировме пред малце. Тоа е така затоа што неаме ни е направена логика за да не се кешира на, во оваа компонента. И овде исто си се кешира, мораме и овде да направиме кеш на устор. И сега ако отидеме, ќе видиме дека и lamest Pokemon си се фечнува нов на секој рефреш. Исто и greatest Pokemon си се фечнува нов на секој реквест и се си функционира како што треба. Сега би сакал уште една работа да направам, а тоа е кај greatest Pokemon, the greatest Pokemon of all time, ќе направам компонентата да биде клиентска. Со тоа што ќе го искористам use client флагот. И да видиме што ќе се случува сега. Ништо посебно, се се функционира исто како што треба, исто како што беше на серверска компонента. Да видиме што се случува во Network Tab-от. Во Network Tab-от може да видиме дека гори нешто. Или дека сме влезени во Infinite Fetching. Даре, Пепе, апарат, ако имаш спреми, па што на клиент сайт ова ти изгори лаптопот. И ни падна апликацијата. Дали некој знае зошто ова се случува кога ќе направиме компонентата од серверска во клиентска? Добар одговор. Спреми му мајчка, даре. Затоа што компонентата ни е асинхрона, а како што знаеме, клиентските компоненти не може да бидат асинхрони, само серверските можат. Се надевам во некоја понова верзија на React ќе го средат и тоа, ама сега за сега ќе мора да направиме клиентска компонента, серверска компонента, ако сакаме да не биде асинхрона. И стигнавме до сесијата за прашања. Доколку некој има некакво прашање од досега презентираното, ќе пробаме да го одговориме. Прашање? Не, да, дојди до ваму затоа што микрофонот не ми е wireless и не можам да дојдам, така да или дојди до тука или викај па ќе го прекажам за на стрим. Ваши. Прашање, тука се слуша, Прашањето е, уствари, која е препораката? Кои компоненти сакаме да бидат серверски? Кои компоненти да бидат серверски, а кои клиентски? Так. Па, добро прашање. У принцип, генералната препорачана пракса од основачите на серверските компоненти, иначе Next.js стои позади серверските компоненти, кои што се адаптирани од React како најефикасен метод, не е идејата сега сите клиентски компоненти да ги префрлиме на сервер. Така ништо нема постигнеме. Ќе го оптеретиме серверот, ќе треба да даваме повеќе пари за сервер, наместо за лаптоп и за интернет конекција. Генералната пракса, т.е. препорака е компонентите што имаат најголем удел во бандл сајзот, кој што треба да се изврши, да ги префрлиме на сервер. Исто така, преска што ги спомнавме, значи form submissions, се што комуницира со датабазата, да го префрлиме на сервер и нормално, значи секогаш ќе има баланс, ќе има компоненти кои што мора да останат клиентски, нема можеме сите да ги префрлиме на сервер. Али генерално доста го оптеретува клиент сајдот, не го оптеретува, туку го растеретува клиент сајдот опцијава што имаме дел, што имаме можност дел од компоненти да ги префрлиме на сервер. Каква радикална идеја, онака, имаме екстра машина што ни прави припроцесинг пред да мора да извршуваме на нашата машина кодама. Како фронтен девелопери касно ни текна малце на тоа. Други прашања? Како не, следам викам, можеш да станеш, ама... Здраво. Здраво.
супер презентација, ми се свија како го објасни концептот. Фала ти много. Моето прашање е, бидејќи ја знаеме идејата дека може да мешаме клиентски и серверски компоненти во истата сама апликација. Како мене тоа ми звучи на еден голем хаос од стримање и бандлс кои се наоѓаат на клиентот. Како React го конструира тоа дрво и може да одлучи што треба да биде на своето место кога ќе дојде апликацијата во самиот браузер. Фала напрз за прашањето. Значи, како што спомнавме предходно, сега да не го повторам целиот процес во конвертирање на и на функционирање на пејлодот, ама тоа е новиот формат во кој што React ги конвертира компонентите и го создава за да биде оптимизиран, за да може да се префрли на клиент сайт. Значи, се ово иде преку API-сот на React, а за конкретно за делот за... Дали во прашањето имаше дел за... Остатокот го не го фатив. Значи, како што спомнав предходно, ние треба да одлучиме, значи менталниот модел на девелоперите при конструирање на архитектурата на апликацијата треба да го смениме, да го земеме у предвид делот дека ќе стигнеме евентуално до ситуација кај што ќе го преоптеретиме бандл сајзот. Тоа треба да ни биде главниот мотив за користење на серверски компоненти. Да можеме да предвидиме кој дел од апликацијата би можел да се прошири до степенка што ќе го оптерети клиентот многу, затоа ќе се го префрлиме на сервер сајт и нема толку да зависи од нас, тоест од клиент сајдот у случај на рендерирање. Сепак на крај на денот се останува на девелоперот, он да одлучи. Океј. Okay. Имам уште едно прашање тука. Ако има уште некој прашање, слободно пријавувајте се. Здраво. Здраво. Да прашам, значи, дали би имало скейлинг проблем? Каков проблем? Скейлинг. Не те слушам. Скейлинг проблем? Да. Од досегашната... Ако не користиме серверлес архитектура хостирана на Vercel, Netlify и така, и така. Да. Моментално, знаеш дека е од Vercel целова упозадина и сите тестови што се направени се на база на Next.js. Така да се што е направено страна Next.js функционира, затоа и помина, нели, докога беше до мај до јуни беа бета, сега ги направи да се official, сигурно ги тестирале доволно за да знаат дека нема scaling issues. Али прашањето ти на место, пак е дискутабилно, ке треба да стигнеме до ситуација кај што ке го истестираме за да знаеме за сигурно дали ке стигнеме до ситуација кај што ќе испадне дека ќе има issues со scaling. Сега за сега до сегашните тестови направени, се се функционира како што е предвидено. Добро. Значи сега за сега не мораме за скейлинг како фронтенд да се замараме. Да, да, не треба да биде наша грижа. Здраво. Здраво. Ја имам две прашања, ама не е проблем, само едно маечко ќе земам, не да. Пошто тоа друго не е ни техничко. Океј, техничкото прашање ми е ова што видов е Next апликација. Да. Дали е изводливо некоја друг фреймворк и не слушате добро сите? Да. Ајде од почеток. Првото прашање ми е ова што видов е Next апликација. Дали е изводливо во други фреймворкс, како на пример Astro? И претпоставувам, ама ај пак ќе прашам дали е изводливо во React, пошто во React немаме сервер сайт код, така да ме интересира тој дел. После второто прашање. Не беа две овие? Не. Три мајци, да спрем за дечката. Бутик у Куманово ќе отвори за Vir.js. Се шалам. Супер ти се прашањата, на место се. Како што спомнав преска, диригентот позади се ова е Next.js, кој што има излезено со овој модел за серверски компоненти, и React го има адаптираното и го имаат присвоено како нивно. Значи на официјалната нивна страна е, а сепак е базирано на Next.js. За користење во други фреймворци, мислам дека моментално за овие серверски компоненти за кои што збориме, кои што се од Next.js, не нудат опција за Astro и за останати, али мислам дека нема запрат тука, пошто не се венчани со React, него веќе имаат они нивната архитектура и се пробиваат со React, па после се надам дека ќе продолжат и со останатите фреймворци. Супер. Само уште да потврдам, изводливо е ова во React без Next? Моментално не. Моментално мора Next да се инсталира за да можеш да ги користиш. Второ прашање. Каде ти е Никица?
Еве го тука во публика. Абе избричие се се, не те позна. Фала. Да ви тајте. Здраво. Прашање имам јас, бидејќи рековте дека во устрелските компоненти дека Use state lifecycle hookovите, да. Доколку сакаме да направиме рендерирање, а да не ја рефрешираме на чист страната. Тоа значи на со што можеме да го направиме тоа. Фала ти за прашањето. Значи, серверските компоненти функционираат на начин на кој што автоматски откако ќе се сменат податоците во датабазата, значи серверската компонента веќе е на сервер до датабазата. Штом се смени податокот во датабазата, серверската компонента го има податокот и ние автоматски, да го користиме серверска акција, нели, го примаме на клиент сайт и автоматски се рендерира без да треба користиме use effect, значи, и без да треба како нешто како со вакво. Со веб веб хукови. Да, така нешто, така. Точно. Фала ти.